Медитеранската исхрана би можела да го намали ризикот од срцеви заболувања кај жените за 24%, покажува едно ново истражување. Студијата ги комбинираше истражувањата за медитеранската исхрана, издвојувајќи ги податоците поврзани со жените. Во студијата, научниците додадоа повеќе поени на оние жени кои консумираат повеќе храна како зеленчук и овошје, цели зрна, мешунки, јаткасти плодови и морски плодови, а помалку црвено и преработено месо. Ваквиот начин на исхрана е поврзан со бројни здравствени придобивки, а една неодамнешна посебна студија покажала дека подоцна во животот генерално се намалува ризикот од развој на деменција кај луѓето кои се придржуваат до медитеранскиот начин на исхрана. Во најновата студија, чии резултати беа објавени во списанието Срце, научниците ги издружија податоците од сите претходни студии на жени кои практикувале медитеранска исхрана и ги поврзаа со ризикот од кардиоваскуларни болести и прерана смрт. Податоците собрани од претходните 16 студии кои опфатиле повеќе од 720.000 жени, здравјето на нивниот кардиоваскуларен систем било следено во просек 12,5 години. Тие откриле дека жените кои дисциплинирано ја следат медитеранската исхрана имаат 24% помали шанси да развијат кардиоваскуларни болести. Коментирајќи ја студијата, диететичарката од Британската фондација за срце Викторија Тейлор посочи дека бенефитите по здравјето на срцето од исхраната во медитерански стил се одамна познати. Таа истакна дека сите 16 студии биле наблюдувачки, што значи дека тие не укажуваат на причинско-последичната врска и дека најмногу се потпираат на податоците обезбедени од самите субјекти кога станува збор за внесот на храна. Срцевите заболувања честопати се гледаат како машки проблем, но во Обединетото кралство, например, двојно повеќе жени годишно умираат од срцеви заболувања отколку од рак на дојка. Ваквите истражувања во кои одделно се проучуваат машката и женската популација се клучни за намалување на родовиот јаз кога станува збор за срцевите заболувања и за подобрување на грижата на здравјето на жените. Без разлика на полот, здравиот начин на живот кој вклучува урамнотежена исхрана, како што е медитеранската, може да придонесе и за намалување на ризикот од развој на болести на срцето и циркулаторниот систем и факторите на ризик за нивно појавување, како што се диабетес тип 2, дебелина, висок крвен притисок и висок холестерол. Едноставно е. Имајте за цел да јадете многу овошје и зеленчук, граф, леќа, цели зрна, риба, јаткасти плодови и семки и некои млечни производи со помалку маснотии. Консумирајте масти од незаситени извори како што е маслиновото масло. Исто така, важно е да се консумираат помалку месни производи, да се внесе помалку сол во организмот и да се сведат сладките на минимум. Во посебна студија за придобивките од медитеранската исхрана, експертите од Универзитетот во Њукасл откриле дека луѓето кои строго се придржуваат до таквата исхрана имаат 23% помал ризик од развој на деменција во споредба со оние кои не се придржуваат до неа или пак повремено се придржувале. Во 10-годишното следење на здравствената состојба на испитаниците биле евидентирани 882 случаи на деменција. Заклучокот е дека консумирањето храна од растително потекло може да има заштитно дејство против деменција без оглед на генетската предиспозиција на поединецот.